Со марш кој почна пред Универзалната сала под слоганот „Нека јадат ружи“, Платформата за родова еднаквост го одбележа 8 март, Меѓународниот ден на жената. Овој ден не е за символични гестови и излитени фрази, што ќе ни се ружи кога немаме за леб, беа дел од пораките на маршот. Ве повикавме на женски бојкот на големите маркети, ланци, трговски центри и бојкот на сите домашни обврски. Наместо да ни подаруваат ружи, мажите нека го споделат товарот на нашиот домашен труд. Во Струмица собир посветен на жената одржаа социјалдемократите. Ова е денот на женската храброст, женската борба и на женскиот непоколеблив дух, рече потпретседателката Фани Карамфиловска-Панова. Овој ден не е само празник, туку е потсетник на вековната битка за права и еднаквост. Жените низ историјата го кршеа мракот на дискриминацијата и нееднаквоста, освојувајќи право на глас, на образование, на работа, на достоинство. Честитка за Денот на жените стигна и од Зекирија Ибрахими, претседател на Алтернатива, кој е дел од коалицијата ВЛЕН. Тој рече дека битката за застапеноста на жените мора да ги надмине процентите и квотите. Dua të theksoj se vajzat dhe gratë janë etikja dhe estetikja e secilës shoqëri. Andaj nderimi për to nuk duhet të pushojë asnjëherë, ndërsa beteja për përfaqësimin e tyre në jetën publike duhet të jetë përtej përqindjeve dhe kuotave. Gratë nuk janë kategori statistikore, por janë qenie me të cilat matet suksesi i jetës institucionale dhe shoqërore. По повод Меѓународниот ден на жената и 30 годишнината од Пекиншката декларација и Платформата за акција, UN Women во Македонија, во соработка со Пошта на Македонија, претстави специјален пригоден поштенски жик, кој прикажува крената тупаница, символ на решителност и борба за женските права.